Не смее да се брза со законот за правична застапеност на етничките заедници, смета министерот за информатичко општество и јавна администрација Горан Минчев. Тој нагласува дека потребно е уставно решение со препорака од Венецијанската комисија, а најважно е да нема злоупотреби со новото законско решение. Во меѓувреме, министерот нагласува дека додека нема ново законско решение, огласите продолжуваат врз база на знаење. До новото законско решение, значи, огласите течат врз база на знаење. Верувам дека и етничките заедници во Република Македонија сакаат да имаат свои представници кои што ќе бидат базирани на квалитет и на знаење, со цел да добиваат подобри услуги. Сега репер, и според мене тоа е во ред, е знаењето. И тоа треба да биде репер, односно квалитетот на поединицот за конечна услуга на граѓаните. Министерот говореше за трите законски решенија кои беа на јавна дебата во изминатите три месеци, издвојувајќи го како нов предлог формирањето на Академијата за едукација и обука на јавната администрација. Минчев вели дека се залага за варијантата некомпетентните административни службеници да бидат преедуцирани, но како што рече, можните решенија за овој проблем во моментот се предмет на дебата. Може би е интересно да дел од јавната администрација се намалува по природен пат, односно поднос на пензионирање, заминување од јавната администрација и така натаму. Нудиме решение кое што е ново во Република Македонија, а тоа е формирање на Академијата за едукација и обука на јавната администрација, што би оделе со варијантата на преедукација на истите, односно на распоредување на работни места со цел да ги исполнуваат своите работни задачи врз основа на својот афинитет, образование. Согласно последниот извештај на Европската комисија, постигнувањето на реформата на јавната администрација се движи со умерен напредок. Токму реформата има клучна улога во обезбедувањето на ефикасност, транспарентност и одговорност во работата на државните институции, што пак е есенцијално за евроинтегративните процеси на секоја земја, порача Минчев.